Поздрав сите дечки, јас сум Љупчо ХД и како што може да видите, ова е новото клипче на New City серверот, така да, како што може да видите, моментално сме на New City серверот, има 167 играчи, затоа што сум, колку сат се моментално ќе видиме, 11 и 18 минути, по сабајле 166 играчи има. И дечки, во ова клипче, како што ви кажав и во претходното, значи ќе кажам кои се работите, мислам дека еднаш кажав во едно клипче, но нема везе, ќе се повторам, кои се работите за во приватна организација, како да стигнете во приватна организација да бидете по инвајт и слично и некои новости во врска со мојот акаунт. Се само можеме да станеме од нашата фотеља и ќе продолжиме со ова клипче. И еве, дечки, како што можете да видите, станавме од фотељата и сега ќе одиме само да земеме оружје, да си земеме оружје и да продолжиме со ова клипче. Значи, исто така успат поздрав до Виксе Карлеоне, кој ми пиша дали снимам, да, брат, снимам. Така да ќе ти има во клипче, а сега да земеме оружје, мислам дека е доста леле, зашто ти го зема. Доста, со приватната организација, мислам дека сите сте запознаени, ова е собата каде што ќе биде пети ранг, или може тука ќе се наоѓа и што ќе биде заедно со мене, Никола, што ќе снима заедно со мене, или Джим Кастело, мислам дека беше никот негов. Чува се моторите, колите, туризмот и горе има уште хантлинја, оглас и вила. Значи, ова е приватна организација, скоро сите ја знаете. Нема што да опишам, сега ќе ви кажам најважното како да станете член во оваа организација. Пред се треба да имате трети плюс левел, пред се треба да имате трети плюс левел, потоа сега ќе ви покажам и хантлињата што се оде. Значи, треба да имате трети плюс левел, ево ова се хантлињата. Треба да имате трети плюс левел, треба да знаете да рпате, да не мгате и слично и да почитувате поголем ранг, односно да не правите проблеми во приватна организација. Значи, тоа е се што треба за да може да бидете член кај мене, а понатаму за ранк ап, како ќе рпате, така ќе добивате ранк. За по инвајт како да добиете, значи не мора да ме барате на Facebook за да ви идам ингейм за да ви дам по инвајт. Едноставно секоја вечер веќе почнав да играм сам, значи секоја вечер ќе идам ингейм на кај 8-9 сат, зависи до која смена сум, и ќе пишам огласи за да дека примам членови во приватната организација и ќе се најдеме што како треба, ќе ви кажам локација кај да дојдете и ќе добиете по инвајт. Значи, не треба да ме барате на Facebook, како што нека ме бараат, значи, не викам дека нешто грешка направиле, но не можам да идам јас, кога ќе ми пишете вие, не можам да идам ингейм, затоа што имам и други проблеми, real life, така да не можам да идам кога сакам ја ингейм. И тоа беше се, дечки, што сакав да го кажам за приватната организација и за сличното, а сега ќе ви кажам дека на мојот акаунт моментално немам ни имот, ни ништо, освен само 23 милиони. Значи, немам пари, добро, 23 милиони не се малце, немам имот, немам ништо, затоа што све го раздадов имотот за валет, како што кажав во едно клипче, и немам сега ништо валет, а ова беше казиното, да. Значи, све го раздадов имотот и немам скршен денар, а сега ќе идеме до банка да подигнеме некој денар, за да имам пари да се коцкам малку казино и ќе пројдеме малку казиното и тоа ќе биде тоа. Доколку сакате клипчиња уште со Чакалот, пишете во коментар, иначе за каналот негов не можев да најдам линк од него, затоа не ни го ставив во дескрипција, извинете, но не можев да најдам линк од каналот негов, а зборе да го прашам на чат. Ако успеам да најдам линк од каналот, ќе биде во дескрипција. Ќе извадиме 1 милион, уште 22 милиони ми остана. Наскоро очекувајте, може ќе продолжам со продавање на донаторски поени, исто така и со продавање на New City маици, кои наскоро ќе излезат, значи, кратки маици што се New City, моментално може ќе имате слика на екранот. Значи, наскоро ќе има и продажба на такви маици, но не знам ја дали со тоа ќе се занимавам, дали ќе продавам, а со донаторски поени поголеми шансите се. Да влеземе сега во казиново и да ги прокоцкаме малце парите. Исто така сакам да ви кажам, односно да ви се заблагодарам за претходното клипче каде што има околу 50 и нешто лајкови и повеќе. И исто така благодарам на тој што ми кажа во коментар, не знам кој беше, за како да се коцкам во казино. Значи, треба да стиснеме Enter и сега да идеме на Shift, се додаваат пари. Макс може 10.000. и за да продолжиме со играње, Space стискаме и сега немам појма како се стиска, валјда Space се стиска и изгубивме. Сега ќе одиме на друго, затоа што овде мислам дека помалце пари се става, или да, 100 е максимум, а на тоа другото е 100.000 максимум, она Blackjack е, да, ова така. Сега и овде ќе изгубиме, добро, нема везе, а овде би требало да победиме, затоа што е на 100.000 и ќе се потрудам баш да победиме. Значи, тука се става 100.000, а 100.000 не се малце, ако добиете назад, мислам ви ги дава не знам колку. Ајде да видиме што ќе направиме. Еве, победивме, како што може да видите, значи, 100.000 ставаме, 100.000 ни враќаат. А, добро, еве, ми ги врати парите. Значи, 100.000 ставаме, 100.000 ти ги враќаат, односно 200.000 ти ги враќаат. А уште на ова кругов, што е ова интересно многу, зашто ми ги зема парите? Нема везе. Ова кругов интересен, значи треба да ставите на кој долар мислите дека ќе се падне, ова е по 40 звездата, што ретко се паѓа. Претежно се паѓаат ова единицата и петката и двојката, но вака ќе ставам ја повише на единицата. Значи максимум може 10.000. Сега ќе мавнеме Space и ова кругов сега треба да се врти, да исклучиме чатот за да се гледа повише. Значи треба да се врти кругов и да се падне бројката и ако имате среќа ви ги враќаат парите, дај Боже да имаме. Јеви го. Малце ставиме на двојчето, а затоа изгубиме 900 и нешто долари. Сега ќе ставиме многу на двојчето, не, вака ќе ставиме. Тука ќе ставиме, нека има, добро, и овдека остатокот. Колку што може, значи 3000. Тука ќе завртиме уште еднаш. Иначе, доколку не забележите, дечки, само што станав моментално и затоа не сум малце со хепи за снимање. Вчера испробав овој клип да го снимам три пати и what the fuck, што ми е со среќа? Уште еднаш ќе пробам. Три пати и не успеав да го снимам овој клип, затоа што три пати поред ми крашна сапот и на крај уште ми се избриши звукот што го снимав за Audacity. И сега поебав работа, не требаше да мавнам Enter. Значи, не успеав никако, три пати пробував да го снимам клипот вчера и не успеав овој клип никако да го снимам. И сега ќе видиме, можно е сега да заебе нешто, дај Боже да не заебува. Од наредното клипче продолжуваме со рпање со Jimmy Costello. Кец. Тоа бате. Конечно фатив на една. Значи, дечки, доста е со коцкање, значи, дур немам, не. Дур немам изгубено многу, доста е. Значи, тоа беше се за ова клипче, доколку ви се свиѓа ова клипче, оставете лайк, share and subscribe, доколку сакате да се коцкате, дојдете во старата локација на Народна и може да се коцкате во казино, доколку сакате по инвајт, погледнете го клипчето од почеток и ќе да знаете како да добиете по инвајт. И тоа беше се за ова клипче. Доколку ви се свиѓа, лайк, share, subscribe и се гледаме на наредното клипче.